ја отпочнеме втората вечер од оваа убава манифестација, на која што ќе биде представен еден автор со врвно европско и светско реноме. Тоа е Герг Конрад, кој доаѓа од Унгарија. Ми представува чест од името на издавачката Куќа Блесок, кој што го објави ово дело на македонски јазик, да ги поздравам сите присутни на оваа вечер, каде што ќе кажам неколку збора за ова што туку преведено дело од страна на извонредните преведувачи Ана Марија и Златко Панзови, кои што се исто така меѓу нас вечерва тука. А потоа ќе му поставам и неколку прашања на уважениот гостин во врска со ест така неговото творештво, како еден мал шармантен разговор со кој што би ја зачиниле ова убава пригода, ова убава вечер. Значи, ми представува голема чест што во нашиот град имам таква прилика да го поздравам и во наше и моје име да му посакам добре дојде на овој навистина извонреден писател, извонреден интелектуалец, ангажирана личност на повеќе планови и на повеќе полиња. Ќе кажам само неколку збора за неговата биографија, за да не ја оптеретувам оваа вечер со податоци кои што секој од нас денеска може лесно да ги пронајде на неколку места. Значи, Герг Конрад, нашиот вечерашен гостин, е роден на 2 април 1933 година во Унгарија. Инаку неговото потекло е еврејско, што остава свој рефлекс, меѓу другото и во романот за кого вечерва ќе кажам неколку збора. И тоа представува еден траен белек на неговиот, не само идентитет, туку на неговата екзистенција, на целата она, би рекла, негова немирна и нескротена душа и природа, која што многу добро може да се открие дури и во насловите на неговите дела. Джеч Конрад е познат како човек кој што во времето на еднопартискиот систем во Унгарија, поради своите слободоумни погледи, бил изложен на забрана на објавување на своите дела во периодот од 1974 до 1988 година. И тогаш што право може да кажеме дека фактички станува збор за еден автор кој што е се наоѓал во внатрешен екзил. Прашањето на екзилот, на прогонството, секако едно од многу важните прашања во средноевропската современа литература, но и многу важна како исто една екзистенцијална, да кажам, компонента или константа во животот на нашиот ценет гостин вечерва. Потоа, Джеч Конрад, освен како изворено значаен и влијателен писател, е почитуван и познат, исто така и како еден од водачите на демократската опозиција во Унгарија, и еден од основачите на либералната политичка партија под наслов Сојуз на слободните демократи. Нашиот гостин има објавено покрај своите романескни и есеистички книги, кои што подоцна сумарно ќе ги набројам по наслов. Но, како што гледаме, тој не останал изолиран или закотвен исклучиво на полето на литературата, чувствувајќи ја таа насушна потреба да се вклучи во возбудливите транзициски години и преврати и искушенија што следуваат по падот на комунистичкиот режим во Унгарија. За некој од колегите што се тука, Джеч Конрад е исто така познат и како председател на Меѓународниот Пен Центар, едно извонредно почитувано, реномирано здружение што обединува поети, есеисти, новелисти, но и борци за човекови права исто така. Джеч Конрад бил председател на Меѓународниот Пен Центар од 1990 до 1993 година. Сега би сакала да ги спомнам некои од неговите позначени романи. Значи, тоа е Посетителот, објавен 1969, Основачот на градот 1971, Губитникот 1989, Забава во градината 1989, Камен часовник 1994,
за минување и враќање дома, тоа е оваа книга денеска што ја представуваме, објавена била 2001. Горе на ридот за помрачувањето на сонцето 2003. Тагата на петлите 2005. Клатно 2008. Конрад е исто така автор на неколку книги есеи кои што се исто така познати колку и неговите романи, некои од нив и преведувани на јазиците во нашиот регион, во нашето соседство. Пред се книгата «Антиполитика», која е објавена 1989, значи пресвртната година на падот на зидот. Понатаму книгата «Есеј на папокот на Европа», 1990. Понатаму «Меланхолија на преродбата», есеј за посткомунистичката Средна Европа, објавена 1991 година. Дневник и есеј, 1991-1993. Понатаму книгата «Есеј чекање», 1995. Невидливиот глас, 1997 година. Војната во Југославија, 1999 година. Што знае Зелената жаба, 2000-та. Писателот и градот, 2004. Делата на Герг Конрад се преведени на сите позначени светски јазици, а авторот е добитник на повеќе вредни награди, меѓународни, од кои што Хердеровата награда, 1983-та, Европската награда за есеј 1985, наградата Мекенас, награда за мир од германските издавачи и книжари 91 година, исто така националната награда за еврејска книга, книгата под наслов, книгата есеј под наслов «Гостин во мојата собствена земја». Ке го прашам нешто авторот во врска со овој можна интересен, индикативен наслов. Нешто подоцна ке го прашам за тоа. Сега дозволете ми да предам накратко, да ја представам оваа убава книга. Еве, таа не е голема по обем, меѓутоа е мошне длабока, мошне, како да речам, отворена и искрена, меѓутоа на еден свој посебен начин. Кога би ја представила книгата со два збора или три, би рекла дека е ова со зборовите на почитуваниот Конрад, дека се ова катчиња утешна интима. Значи, оваа книга представува такви откривање на катчиња на утешна интима. Со оглед прво на самата тематика или проблематика со која што се занимава, книгата зборува од еден автобиографски аспект за детството на главниот јунак, тоа е самиот Джерг Конрад, кој што при крајот на Втората светска војна живее во едно помало градче, идилично градче во Унгарија, но поради проблемите на антисемитизмот кој што ги наметнува фашистичкиот режим, доживуваат нивните навидум мирни идилични животи еден тежок и трагичен пресврт, прогонот на евреите, а после тоа се разбира и она уште пострашното холокаустот, односно нивното депортирање во разни логори. Значи, ова е само сумарно за тематиката на книгава. Но, она што е интересно е дека Конрад речиси не ги допира овие големи, гломазни, политички, историски, национални теми, не ги допира на еден декларативен начин, со патоста некаков многу умен и мудар пророк или говорник, тој ги допира со душата, со перото, со рацете на еден непосреден сведок, кој што во тоа време имал некаде 12 години, бил на прагот на пубертетот. И при крајот на книгата има едно делче, само ќе прочитам неколку пати така, по некој извадок, само да му го осетите стилот и тонот. Значи, вака вели при крајот на книгата: на местото од детството остана празнина, некаков хијатус, една нераскажана и можеби неискажлива приказна. Значи, ова е фактички книга за едно прекинато детство или испразнето, празно детство. Меѓутоа, тонот на кој што раскажува и што го користи нараторот и самиот Конрад е сосема неочекувано дистанциран,
скрутен во неголем број на страници, како што може да се види, и дотолку повеќе жесток до срш, како да кажам, и исповеден, и убиствен, и сепак прибран, полне со свест за сето тоа што се случило, полне со купишта на неизречена тага, револт, бес, бунт. Меѓутоа, тие не се отворено така соопштени. Туку, нараторот се обидува како некаков објектив, како на некоја, што тогаш не постоела видеокамера, значи да направи еден широк кадар од сите настани, од сите ликови, тоа се ликови од неговото потесно и пошироко семејство, кои што на еден исто така брилјантно, минималистички начин ги опишува. Ќе одбере некоја деталче типично за нивната психологија или за нивниот изглед и на тој начин ќе ги портретира, така што имаме неколку такви мини, брилјантни мини портрети, не знам, на дедото, на неговата мајка, дедо по неговата мајка, од страна на мајката, кому што вечерите му биле редовно посветени на читање книги, бидејќи до тогаш можел да ја истрпи вревата на децата во куќата. И веднаш добиваме представа, пластична представа за тој лик, тој фин господин кој што се повлекувал во интимата на својата читателска собичка, на својата осама и се препуштал на книгите, на уживањето во книгите. Дури и еден кочијаш, на пример, еве како е представен. Вели, тоа беше Андраш, нашиот некогашен кочијаш, собственик на оние достојни за имагинација набиени мускули. Еве, го опишува само кратко и брилјантно еден дел од неговата телесност, од неговата појавност, а за момче на таа возраст на 12 години, што може да биде попривлечно и по достојно за мечтање од едно прекрасно машко тело, каков што тој се надевал еден ден и самиот дека ќе има, и сам самиот наратор. После, например, исто на едно место вика, дали бев религиозен? Со оглед на тоа дека се молев, бев религиозен. Но детето по својата природа е хедонист. Постојат работи од верата во кои ужива, а постојат моменти и кои не ги сака, бидејќи го лишуваат од радост. Многу ми се допаѓа како афоризам ми звучи ова реченица дека детето е по природа хедонист. И дека, ели, отпосле ги превоспитуваме децата на еден поинаков начин и затоа после нашата историја изгледа вака како што изгледа. Нели, преполна со сите овие травматични случаи, насилство, прогонство на луѓето и така натаму. Значи, тоа е визура на дете, да кажам. Тоа е нешто што има посебен шар. Визурата, да кажам, на детето има посебен шар, бидејќи овозможува на нештата да се гледа како по прв пат. Со една свежина, со едно суштинско уживање во нив. Еве, сега да видам уште едно карактеризирање на лик би сакала да прочитам. Значи, за еден човек што вели вака. Се околу него беше направено да трае. Тенџерото, велосипедот, дадениот збор. Значи, се е во животот на овој човек, во карактерот на овој човек, во нештата што го обкружуваат, стабилно, трајно, има тежина, има вредност. Така што, еве, со една реченица, прекрасен еден психолошки профил на еден лик. Исто така пак визурата на детето што кажува. Животот во едно домакинство. Фактички нараторот е цело време, како да ви кажам, влезен во подкожата на самото домакинство, на куќата, на тие што живеат во неизе. Така што е многу интересно како ги детектирал, како ги скенирал тие ситници. На едно место затоа вели, сите ми угодува, чи утро е, тој ден веќе многумина работеле, подготвувајќи го за мене токму ваквото влегување во дневната соба. Значи, тој се чувствува со право како еден мал принц во куќата, бидејќи за благодарение на заложбите, трудот и ангажманот на
слугите, на неговите блиски, на мајката и така натаму другите роднини, неговото чувство на принц останува неприкосновено, останува толку прекрасно и нешто на кое со благодарност се сеќава и долги, долги години подоцна. Понатаму има за една негова тетка прекрасен истопис, кој гласи: тетка Маришка си од живот се подготвуваше за нешто што всушност никогаш не се случи. Исто една прекрасна карактеризација на лик во два реда кажана, за сите посветена на сите оние жени, на сите оние, како да ги кажам, пенелопи кои чекаат цел живот, да им се случи живот. А на оваа не се случува на тетка Маришка, барем не она што таа се подготвувала да и се случи. И веднаш има еден трагизам збиен, како што реков, лапидарно, концизно, меѓутоа не помалку сугестивно и впечатливо, нешто што се памети, значи, после една ваква реченица. Така, да речам, делот книгава е посветен, како што реков, на прекрасната поетика на секојдневието, на прекрасниот живот, на тоа едно домакинство во кое што детето ги ужива плодовите на една мирна семена атмосфера, се до оној момент кога ќе почнат депортирањата на евреите, односно кога прво ќе се започне со тој ужасен расистички ред да носат жолти звезди, да не смеат да излегуваат надвор од едно време, јас исто се изненадив за тоа, значи не смеат да излегуваат, да се движат во јавен простор пред 11 предпладне и после 5 попладне. Исто е на од тие сурови мерки, но далеку најсуровата одвлекувањето, односно депортирањето на родителите на овој наратор во логор. Вториот дел на книгата е посветен на обидите во Будимпешта да продолжи животот, да продолжи борбата за обстанок на тоа дете и неговата сестра, се до еден момент кога се очекува враќањето нели на родителите и кога уште пред да се случи тоа само враќање, нараторот и неговата сестра сепак решаваат да се повлечат повторно на својот семеен имот. И тука настапува она, како да кажам, жална констатација или еден вид сознание кое гласи вака: ако еднаш веќе си доживел да бидеш истеран од својот дом, знаеш дека тоа е можно и по се што си преживел нема да можеш тука пак да се чувствуваш дома. Нешто дефинитивно се прекинало. Односот кон татковината нема никогаш да биде толку наивно срдечен како што бил некогаш. Еве ја кучната може би пресвртница, односно точка во самиот овој роман, што јас би ја нарекла неможноста на враќањето дома. Односно, секогаш веќе осуденоста на пропаст, на обидот да се вратиме дома. И тоа е од повеќе причини. Оваа реченица фино ги илустрира кои се и какви се. Значи, тоа е прво онаа почетна травма на дислокацијата или на дислоцирањето, на изместувањето од првичниот семеен дом. Но не само домот како простор, туку како што реков и таа прекрасна семена идилична атмосфера, од која исто така биле истерани поради надворешни околности. Второ, значи, она што им се случува во меѓувреме на тие две деца во Будимпешта, самите тие призори на масовни лешеви кои што се трупаат под прозорците. И тоа е така ледено кажано, со еден рамнодушен тон од страна на наратор. Страдањата наоколу, значи, кои попримаат катастрофични размери, зарем може тие да го остават недопрен тој што ги видел сведокот, тој што ги доживеал жртвата, и зарем може да го остават ист како што бил некогаш, оттаму тој не може да се врати не само дома, тој тешко дека и на себе си може да се врати веќе, како што порано тоа било случај. Но, исто така ова, односот кон татковината, што вели не може
нешто се прекина тука и веќе не беше наивно срдечен односот кон татковината. Бидејќи тоа нив не им се случува во странство, не им се случува со тугинци, со непријатели, со напаѓачи, со освојувачи, со војски од не знам каде, им се случува од блиските соседи, од нивните сограѓани, од луѓето од нивната земја. И тука со право, и затоа, после и ќе го прашам, напишал Конрад таква книга на есеј «Гостин во својата собствена земја». Знаете, има една прекрасна книга со многу сличен наслов од бугарската писателка Јулија Кристева, која се вика «Странци самите на себе». Некако ми дојде како можна една паралела тоа чувство дека прво во себе, прво сам на себе си странец. Секој од нас е прво на себе си странец. Најмногу може би луѓето што се бават со уметност тоа го чувствуваат, го знаат, и може би уметност е начин да се соочиме со странецот во себе и да го преживееме тој странец, да го не препитомиме, ама да не му дозволиме сосема да не поклопи, да не заплаши. Значи, ми текна на таа книга, ама најмногу на овој наслов «Странец во собствената земја» или «Гостин во собствената земја». Тоа чувство значи дека припадноста зависи од некој чудни нешто. Некој па зависи од боја на кожа. Некој па зависи од националната припадност. Некој па зависи од социјалниот статус. Во која семејство сте роден, на која класа и припаѓате, во која, нели, средина. Некој па зависи од личниот однос, од личното неприфаќање на писателот, кој што се чувствува дека е тука по грешка ставен, по некоја чудна спрега на околности, и сега мора да го носи тој крст или да биде впрегнат во таа кочија. Така да ќе го прашам после Конрад нешто за овие теми, мислам дека многу се инспиративни да се чујат, бидејќи тоа се секој пат незавршени приказни. Приказните за домот, за враќањето, за заминувањето од дома. Знаете како викаат, не можеш да одраснеш додека не заминеш од дома. А кај Конрад има, не можеш да созреш ако не се соочиш со собствената смрт предходно. Тоа на ликот му се случува, да се соочи со известноста на собствената смрт, затоа што е дете, затоа што е уплашен утре задутре и не го може во логор да го пушта, но тој вели на крајот почнав на смртта да гледам како на купишта дрва за огрев. Значи на нешто најбанално, нешто што не му ја мислиш, зашто после ќе те отапи. Претераното присуство на смртта го амортизира и стравот од смртта и ја преполнува чашата на восприемање. Еве се уште една прекрасна реченица што сведочи за ова анестезирачко дејство на премногу смрт и премногу страдање. Мнозинството жртви го сметаат за судбинско она што ги загрозува и она на што би требало да се спротистава. Ако градот ја уништи градината, тоа е судбина. А ако го убија, исто така е судбина. И домашните животни се научени од време на време некој од нив да биде заклано. Така се навикнува и човекот. Не може на секој половина час да се надраздува сочувствувајќи со туѓата мака. Еден извонредно црно-хуморно интониран став се разбира во неговата позадина дека стои еден огромен гнев на сите тие што молчеле, се криеле и премолчано го одобрувале прогонот на евреите, холокаустот, насилствата, затворајќи ги очите пред суровата стварност. Но, наместо со многу зборови да троши такви жестоки забелешки реакции, нараторот елегантно го кажува ова дека луѓето, како и домашните животни, на крајот прифаќа закланост како една од можните варианти на своето постоење и дури не ни реагираат претерано, вознемирено во врска со тоа.
На едно место го прашуваат, сега ќе излеза малце од книгата во едно интервју, Джерг Конрад, се извинувам, го прашуваат, што е за вас татковина? Каде е? Многу ми се допадна крајно едноставниот и пак непатетичен одговор, а длабоко врзан со неговото екзистенцијално минато искуство. Вика, татковина е таму каде нема да те убијат. Настрана сите патетични говори за не знам какви видови на единство и така натаму, значи татковина е местото каде нема, каде не би требало да те убијат, иако... Would you like now to maybe discuss for a while some of these issues? If you prefer to. Put your questions in English. Okay. Then I could... Да зборувам се на македонски или на англиски, што да правам? Ај на англиски се. Окей, само прашањата. А? Добро, ајде, вака. I was asked to do it in Macedonian, so... As I wish? Okay. I think we've heard from Hungarian as well. I will speak Hungarian. Great. Not everybody could speak English. Okay. You everybody knows that she's speaking Macedonian very well. So I will, for a second, interrupt this presentation because it's very inspirative at the moment to discuss with you about these traumatic issues, more or less traumatic, I mean, since the historical distance in the meantime. Issues of home, homeness, the possibility of coming, returning home. Did you find your own home in this sense now? Not meaning this primary family home that you were compelled to live, about your actual experience. Значи, секој пат кога имам можност да бидам во странство и имав можност повеќе пати, ми се случувало да се најдам дома. Зошто? Бидејќи се навикнав дека таму живеам и го сметам за природно и за праведно го сметам ова. Каде човек се чувствува добро, тоа е тешко со обопштени зборови да се објасни. Таму каде што е неговото око, неговиот слух, таму каде што се чувствува добро, таму е добро. Таму е дома. Таму каде што веле, да, еве тука сум. Но јас сакам да заминувам и не би рекол дека можам да работам добро само каде што се чувствувам добро. Туку и на други места. Например, пред Пладнево, во Best Western Hotel-от, во 505-ката соба, многу убаво работев. И чувствував дека тоа... Предметите таму што ги допирав со лаптопот, седев на мојата маса и се реков, ова е многу добра маса. Ова е делумно и одговор на прашањето, што често пати се поставува. Што е добро за книжевноста? Ако писателот е номад или ако се вкорени во некоја географска одредница. Јас ги сакам еклектичките одговори, значи и ова е добро и она е добро. Бидејќи добро е да се добро е чувството конечно еве тука сум. Но и тоа е добро да се почувствува тука сум и далеку сум. И
ништо не разбирам од она што другите ми го зборуваат, бидејќи зборуваат на друг јазик. Добро е да се биде во една друга култура и да се биде изолиран со собствените мисли, така да сиот живот можеме да го погледнеме од една подалечна перспектива. Што е добро на размислувањето, за размислувањето, што е добро? Добро е да се оддалечиме, дистанца да завземеме. Значи, ова се изразува и во насловот на книгата, заминување и враќање дома, дистанција и близкост. Недостигот на можноста за движење, неможноста на заминување, всушност, го затупува човека. Така да вака подобро го доживам, подобро го разбирам она што е дома, кога имам можност да го наблюдувам и да го видам и надворешниот свет. На сите им препорачувам да се движат, бидејќи тоа не прави попаметни. За кратко ќе се вратам малку на книгата, па повторно ќе му поставам прашање на нашиот инспиративен гостин. Да кажам нешто. Пред да кажете. Впечатокот ми беше дека би сакал да кажам дека имам впечаток дека учениците на Елизабета добро поминале. Од две точки на гледиште го велам ова. Едно е верноста. Често ги слушав зборовите прекрасно и во него спомнавте зборот ужасно, го спомнувавте само кога опишувавте некои историски настани. Потоа наблюдував вашата лева рака. Толку многу кажува левата рака. Кога почнавме тука да се дружиме, јас така чувствувам дека не би умел ниту еден збор да разберам и од македонски јазик, но кога почнавме еве тука да се дружиме во Салава, јас почнав постепено преку вашата лева рака да ги го разберам македонскиот јазик. Верувајте, таа рака е многу напатена рака, бидејќи јас сум левучар и кога бев дете ме натераа на сила да пишувам со десна рака и тоа не се заборава. Така ви травма и сега ја компензирам веројатно несвесно. Но пред се за тоа што оваа книга е навистина едно прекрасно четиво. Put it out. Добро. I wanted to quote some paragraphs from the book. Actually, this final ones where you the narrator discussed something about love. I wanted to say how about love. They are just kind of digressions, but it's unexpected to meet that kind of statement in a book which is dedicated to this traumatic historical event, as it used to be during the Second World War in Hungary and all over Europe. So now I'll read it in Macedonian, this quote, because I can't translate it right now at the moment. Значи, тоа се оние моменти кога разговараат една учителка и еден млад човек. Тој ќе рече на учителката дека свеста не е принцип на љубовта. Бидејќи, доколку твоите спознавања бидат пообемни, толку предметот на спознавање ќе биде порелативен. И учителката прашува, дали со тоа сакаш да кажеш дека колку повеќе ме запознаваш, толку помалку ме сакаш. Ова е една прекрасна
полуфилозофска гатанка, да, вистината во некој случај сигурно, бидејќи како ви кажа, за да обстане љубовта треба да се држи една доза на мистерија, загадка, енигма, гатанка и така натаму, само што тоа тешко успева. Понатаму исто не ги сакаме оние кои го заслужуваат тоа, туку оние кои ги сакаме. И продолжува. Бог е богобојазлив, ама оној во кого верува не може да биде тој самиот. Ако Бог знае за себе, повеќе не може да биде идентичен со себе. Тогаш е само онака поделен. Накратко, на Бог му треба еден друг Бог. И тоа нема крај. Тоа е прекрасна исто вежба, мислам дека е достојна на оние познати загадки во Тората, што може да се сретнати, ако нема врска конкретно со овде еврејската религија. Ама ете со тоа прашање на љубовта, знаењето и Бог. Може ли, may I ask you now a question about this relationship between love, knowledge and God? in just unusual way as you do in the book. It's funny. Yes, it is. Man is man, God is God. First, love. The person whom we love is a kind of God. Everybody whom we love has something from God. And even we do have too, in the love. What was the third element of the question? Knowledge about the other. Knowledge about the other. About the other, yeah. Intimate knowledge. God knows. Yeah. We feel how is the other. Érezzük az orrunkkal, megsejtjük az ösztönünkkel. És and when somebody is bad, then we close our eyes and we feel that it is coming and it is dangerous. But if he or she is good, then we open our eyes. And we are waiting. And this feeling that we are waiting the other, we are putting the carpet on the floor, please come and sit down. It is the invitation. Love is invitation into our brain. Thank you. You said love is an invitation? Yeah? Thank you. Into our brain. Yeah. The first word was. Into our soul. Yeah. I wrote recently a book. It is quite a big one. And it has 777 pages. 777 oldala van. And these are different meditation on almost everything. And in this book and in the older one and the next coming one, we turn around questions which will remain until the end of our life, of our common life, open questions. Therefore, it is acceptable to meditate on them. And I am very grateful if you read my text, because probably my text in written form and in translation in Macedonian seems to be better than my English or than my Hungarian in translation.
So I would say thank you that you read some text you found okay, and if you continue it, I am even more grateful. Definitely. Во едно од своите интервјуа, Джерг Конрад има кажано, книжевноста е борба за слобода на личноста. Борба за слобода на личноста. И сега морам да го прашам, бидејќи ова е такво нешто кое бара уште малку да поразговараме. Дали се чувствувате на вистина слободен поради ова? Што пишувате литература на начинот на кој што ја пишувате? Why are we so much infected? What there is two type of negative reaction on the politics. First, it is a declaration. Politics doesn't interest me. I don't reflect on it. I don't speak on it. It's all kind of lie. It's one reaction. The other is mine and of some many other people that, okay, I don't like this this complex of the politics in my country or in other countries, but I try to reflect on it, to understand it, and to analyze it, and to make it clear for my readers. It's a little bit more difficult, but it's a more active confrontation with the politics, which is a kind of provocation to our sober mind, to our deep feeling, to our empathy with other people, to our feeling of decency. So therefore, it would be a non-pleasant luxury not to tell our observation on it. Mm-hmm. You can put your next question in English, in Macedonian. In Macedonski, okay. And now I heard it very well. Okay, super. Во исто едно од своите интервјуа, Конрад има многу духовито кажано во врска со тоа како настанува приказната, има доста такви негови сведоштва и по повод прашањето за стварноста или автентичноста, сеќавањето и литературата, но за тоа потоа. Значи, неговата изјава гласи: или јас ловам, јас сум ловецот, или мене ме ловат, јас сум уловениот. Ете, тоа е доволно за една приказна да настане. Како ви дојде токму таа помисла да употребите метафора на ловот за да ја опишете вашата најбазична дефиниција на приказната, на раскажувањето? Дали сте се бавеле вие со лов, може? Én mindig vad voltam. It was always the wild on whom there is the hunt. I was not the hunter, but I was the deer or the rabbit who is hunted, or even the fox. All of them. Maybe the wolf too. Later. Please, извинете. Ми се допадна, I liked it very much, this comparison. This metaphor of the hunted
writing animal. You were hunted by your memories. You were hunted by the war. Yes. Events for some contemporary political. Also yeah, somehow yes. Challenges. I was always a traitor of the country. You were always a traitor, yeah. Kako si koji autentičan istinski tvorac. I had the feeling that those who are saying that are the local idiots. Ви благодарам. Мислам дека е истинско време да му се заблагодариме уште еднаш на овој инспиративен наш гостин, соговорник, писател и сведок на многу настани и сепак така книжевно вешто обликувани, што на многу мина и многу години после тоа исто ке им бидат близки, драги, важни како дел од собствената лектира, како дел од собственото станување човек од како се соочиле со смртта на другите луѓе. Му благодарам многу на Джерг Конрад и на сите вас за трпението. Köszönöm, thank you. Vala lepo. És a legjobbat azzal tetszik nekem, ha elolvassák a könyveimet. And you are making for me the best if you read something from me. And if I would ask Igor that he should publish something else too. Елизавета ви прочита делото на Жерж Конрад. Едно од нив се вика Горе на ридот за помрт. Мислам дека доволно ме слушаат сите. Аха, добро. Едното од нив се вика Горе на ридот за помрачувањето на сонцето. Тоа е втор дел од трилогијата која што започнува всушност со заминување и враќање. И таа книга заедно со уште неколку други и оваа година ја доби поддршката на програмата Култура 2007-2013, така што во текот на следната година книгата Горе на ридот за помрачувањето на сонцето ќе имаме на македонски, повторно во превод се разбира на Златко Панзов и Ана Марија Циниге Панзова.